Почитувана колешке, ми се допаѓа вашата сентименталност, но жителите на овие населени места ништо од вашата сентименталност нема да добијат. Штета што доволно внимателно не сте ме слушнале. Во 2010 година патот Тополчани Канатларци го направи ВМРО-ДПМНЕ. Значи, но, како што кажав, се работи за фреквентен пат, доста жители, доста е користен, доста автомобили, механизација, трактори, комбајни, сите тие работи, патот секако треба да се реконструира. Поминале од тогаш 10 години и во тој момент можеби тие села биле со помалце жители, сега селата се развиваат, се прошируваат. Ви кажав, вие сигурно не знаете, го немате посетено селото Канатларци, но јас сум често таму, повеќето од тие луѓе ми се и пријатели, одам и по свадби, по секакви настани, така да тие луѓе навистина имаат насушна потреба од реконструкција и проширување на овој пат. Уште еднаш ќе кажам, добро е што сте сентиментални, добро е што имаме поддршка како еве Прилепчанка и би ве замолил сите од власта да соберете сили и да го поддржите овој амандман. Мислам дека баш сега е време. Ви благодарам.